По општина Центар, Штип е втор град во државата според изнајмени станови. Според Агенцијата за катастар и недвижнини, во Штип лани биле изнајмени 356 станови, што го сместува во динамичните и град кој по многу основи е привлечен за живеење. Главна привлечна сила за изнајмување на станови во Штип се студентите на УГД Штип, Средното медицинско училиште, но и сѐ поголемиот број на компании кои вработуваат лица од други градови и држави. Но сето ова не коинцидира со потенцираната бројка од само 356 издадени станови, бидејќи реалноста е сосема поинаква. Имено во Штип студираат повеќе од 10.000 студенти, од кои само 1000 се турски. Од самата бројка на турски студенти се заклучува дека во просек по тројца живеат во стан, што е нереално. Проценките се дека само Турците во Штип изнајмуваат повеќе од 500 станови, а останатите уште најмалку толку. Ова значи дека сопствениците не ги пријавуваат станарите закупци, нешто кое е констатирано и од страна на Управата за јавни приходи. Состојбата ни е позната и таква нема да остане, бидејќи наши инспектори постојано се на терен, вршат проверки, а се изрекуваат и соодветни казни за непријавени станари или нереални кирии. Од овие причини, станарините во Штип, иако во еден момент застанаа и се движат од 350 за просечно па до 1000 евра за луксузно наместени станови, факт е дека побарувачката расте, што пак се одразува на цената на продажбата на становите. Сега во Штип нов стан практично може да се најде по средна цена од 1500 евра за завршен и најмалку 1300 за стан во предградба.